napušta svoje to dalečno vreme. I da zapova po beskraji, kade što nekogaš nikoj, ne znajem za pepel da. I da zapova po beskraji, kade što nekogaš nikoj. Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерва имаме средба со писателката Оливера Јовановска, која што истовремено живее и во Македонија, и во Австралија. Ние овде, во Македонија, обично за нашите иселеници во странство, велиме наши туѓинци, а понекогаш велиме туѓи нашинци. Е па сега, како се чувствува Оливера Јовановска, кога е овде, во Скопје, во Македонија, и кога не е овде, односно кога е во Австралија? Моето прашање директно. Колку години поминавте во Австралија? 35 или повеќе? Ќе одговорам на тоа прашање, но претходно да ве поздравам вас. Благодарам. Благодарност до поканата да учествувам во оваа емисија во потрага по убавиот збор. По вистинскиот збор. По вистинскиот збор. Знам дека многу елитни луѓе до сега учествувале, писатели, поети, новинари, па уште еднаш голема благодарност. И се надевам дека ќе оправдам вашата доверба што сум вечер тука, а одговорот на тоа прашање 35 години поминати во далечна Австралија. Значи, точно 35 години, добро. И не одамна бевте повторно, откако дојдовте во Македонија, повторно се вративте малку на кратко во Австралија и повторно пак планирате наскоро да отидете во Австралија. Толку ли е силен? Знам дека е магнетот многу силен кога сте во Австралија да дојдете тука. Зашто Македонија е родната земја, така. Татковината, мајковината. Вие сте родени во Битола. Но, обратно сега, кога сте овде, пак ли е силен тој магнет за да морате пак да се вратите на тоа второ, привремено, а за многумина и трајно огниште? Епа вака, каменот си тежи на местото. Кога ќе се подмести, е тешко да си го најде своето лежиште. И тоа се случува и со мене. Поминати 35 години во Австралија се делумно голем дел од моите години, повеќе од една третина ги поминав таму. Да. Отидов на 15 години, па со све до пред 2 години. Така што и уште еднаш да се родам, пак би сакала истото да се случи, затоа што најубавите години ми поминаа таму. Значи пак би отишле таму? Пак би отишла, да. Затоа што... Зошто? Живееме во еден свет, добре, што мислав само државите се викаат различито. Сепак човек како ќе се снајде, каде ќе се снајде, каде припаѓа, каде ќе се види сами од себе, таму ќе му биде полесно, но јас родена тука сум. Тука се моите корени, но во Австралија се докажав како мајка, како работник, жена, социјален работник, потоа и како бизнис жена. Да. Па сите тие сонови ги оствари во таа држава и за мене двете држави се мајки. Не чини човек се да знае однапред, а најмалку пак како ќе се одвива неговиот живот. И убаво е додека не знае, може само да сонува, да предпоставува. Но,
Моето прашање ќе биде малку директно. Ќе го поминете ли пензионерскиот живот во Македонија или во Австралија? Како размислувате сега? Сега не размислувам за тоа, но размислував предходно за тоа. Тоа беше мојата идеја. Кога јас, мислам, јас лично, јас одлучив за тука, тука сопругот не беше во таа слика, беше моја идеја за да се вратиме во Австралија. И тој ми го постави баш од Австралија во Македонија. Да. Тој ми го постави истото прашање, зошто сега? Ја реков, да не е рано. Па викам, види, ако не се вратиме сега на ова возраст, тоа беше околу 50 после години. После прашање дали ќе се вратиме воопшто. И ако не спечаливме надвор од државата досега, што ќе спечалиме? Значи, так, богатството на човекот е душата, фамилијата, децата, материјалното богатство не значи ништо. Јас мислам дека мојата душа ја наполнав. И ако не си ставиме самите еден почеток и еден крај до кога е тоа доста? Една граница, една точка. Па никогаш не е доста. Јас мислам дека, да, планирам деновите што се останат и тоа не знам до кога, само Господ знае за тоа, да се поминат фамилиарно, а во својата татковина исто, со трудолюбив народ и да го уживам тоа што не можев да го почувствувам кога бев во Австралија, а тоа е родната топла преградка. Веднаш да кажам дека сте едни од ретките кои што така размислуваат и така се однесуваат, бидејќи многумина велат, па ние ако сакавме тука да живееме, немаше да одиме во странство. Но не е така. Навистина, многу убаво предмалку кажавте, го пробавте и тој воздух, и таа клима, видовте многу нешта во тој друг свет, на друг континент, па редно е да го затворите кругот. Повторно да се вратите таму од каде што сте тргнале. А сте тргнале од вашата родна Битола. Битола е град со традиција, со култура, конзулски град. Така, точно. Град кој што и денес, и во минатото, а верувам и во иднината, и ќе зрачи, и ќе значи, и едно ретко место, кое што е привилегија да си во него или близко до него. Па и кога си во Скопје, Битола ти е тука, на дофат, што се вика на раката, на дланката. Мислам дека убаво е кога се враќа еден човек, во случајов една девојка, која што на 15 години, рековте, го напуштила тоа топло родно огниште, за повторно да го згрее, за повторно да биде со своите и близките. Но моето прашање овој пат ќе биде повеќе на почетокот од емисијава насочено кон Австралија, кон тој за нас далечен континент. Ние на Австралија гледаме како на земја од чудата, како Алиса, Алиса од земјата на чудата. Пејќи знаеме дека таму има океан, знаеме дека таму има кенгури, знаеме дека таму има мултикултурен, мултиетнички живот, дека има една поголема, помасовна македонска заедница. Па моето прашање е, дали таму, во Австралија, македонците си создадоа свој простор, зашто ние сме македонци. Каде и да не стават, каде и да не преселат или сами да се преселиме, ние ќе си создадеме еден ареал, едно своје живеалиште. Дали македонците си создадоа таму втора Македонија, како заедница говорам,
со црква, со културно-уметнички друштва, со литературни клубови и се друго што им, спортски клубови, се друго што им е потребно. Па македонците се како пајаци. Каде и да одат, си ја пуштаат својата леплива пајажина, си ги привлекуваат своите едни кон други. А, јас ке почнам некаде околу 90-те години, а, затоа што заминав таму во 1986-та. Со што се случуваше тогаш и сега е малце поинаку. Значи, забот на времето ги смени сите држави, начинот на кој живееме и тогаш и сега. Значи, таму има веќе големи да, разлики. Да, има драстични разлики. Што, ето, а, но сепак, нашите се собираја и тогаш. Тогаш се собираја, може би, повеќе, помасовно, затоа што сите беа новодојдени. Да. Сакаја едни со други да си помагаат, да, па така да. Доваѓа до израз и а, организирање на друштвени организации, социјални клубови, фудбалски клубови, културно-уметнички друштва, потоа литературни клубови, каде што народот се собираше. Луѓето се помагаја едни со други. Па морам да ја споменам тука и македонската заедница, која веќе 35-40 години успеа да задржи и двојазично школо во Мелбурн, каде што децата учат настава на македонски јазик, значи тоа од забавиште до 6 одделение. И се извинувам, тоа е само во Мелбурн или има и во Сиднеј? Не, единствено е сега во Мелбурн, да. И од година на година тој број све се зголемува. А, браво. Па, нашите се блиску до традицијата, си ја чуваат традицијата. Знам дека повеќе сакаш да зборуваме за литературата и за литературните клубови, пошто јас била член и сум се уште член, ако сум Оливера, тука. Колку клубови има, како број во Австралија литературни? Па има доста. Во Мелбурн се две, добро. Брајка Миладиновци, така, и Кочорацин, во кој што сум јас член. Така. Исто така има во Сиднеј, Григор Прличев, таму сум член исто, добро. Ако е подалеко од Мелбурн. Има во Квинбијан. И сега, дали има во Перт или во Дарвин, натаму, не можам точно да одговорам, но сепак... Добро, значи има неколку активни... Да. Големи клубови. Ајде малку вака попрецизно сеја. Еве, за Мелбурн, веднаш да речеме. Во Кочорацин, колку има членови? Како бројка? Па, како бројка има повеќе од 100 членови. 100 членови? Да, има повеќе, но сега колку се активни, зависно. А во другиот клуб? А, во... Тоа е помалце. Кочорацин. Кочорацин е во Мелбурн. Мелбурн? Во Сиднеј е Григор Прличев. А другиот клуб во Мелбурн? Брајка Миладиновци. Во Брајка Миладиновци бројат? Па помалце се од 100. Добро. Значи, некаде, еве, нека се ваму 100, ваму нека се 70, еве да речеме. Да. Тоа е навистина голем број. Тука се главно возрастни или веќе има и млади? Деца, ученици? Повеќето се возрасни. Повеќето се возрасни. Затоа што новите генерации пишуваат, но пишуваат на англиски јазик. Так. И останува прашање до кога ќе успеат да се задржат литературните друштва. Да, да. До кога двигателот... Видите, младите не го ни знаат, веќе, македонскиот јазик. И ако не го говорат, како и ќе пишуваат. Како ќе пишуваат и како ќе читаат, така. Е, сега, малку околу клубовите, сакам да им оддадеме малку внимание. Најголем клуб е... Григор Прличев. Григор Прличев, така. Во Сиднеј. Да, тоа е 45 години. 45 години. Да. Таму може би и поголем бројот на членови, или тука е? Па, тука е некаде, да. Председател на друштвото е Душан Ристовски. Така. На Григор Прличев. На Кочарацин? На Гордана Димовска. Димовска. А на... Не знам точно кој е. На третиот, на Браќа Милодиновци. Браќа Милодиновци. Зошто ова го прашувам? Секој клуб,
Е, организација. Членовите доаѓаат, треба некој да ги анимира. Значи, да читаат, да се среќаваат, се одржуваат читања, се разговара, има настапи, има и издавачка дејност. Знам дека девоченовите објавуваат таму и своји посебни наслови книги, не само заеднички збирки, односно зборници. Додека беше ти во Австралија, колку клубот Кочо Рацин, каде што си била најактивна, ти помогна да бидеш поблиску до македонскиот збор, до македонскиот јазик, до македонското писмо? Имаше ли таму можност од повозрасните да слушнеш некои совети, да... Јас кога што знам, некои од клубовите имаат и нивни гласила, нивни вестници, списанија и слично. Ајде ти малку преку твојот личен пример, кога ти се вклучи таму? Е, вака сега, јас повеќе ќе зборувам за литературното друштво Гликор Прличев од Сиднеј, затоа што сум поактивна таму. Таму беше и и преку нив го остварив мојот животен сон. Така. Со не сакам да кажам дека не сум активна во во Кочо Рацин, значи соработката стои измеѓу двете друштва, а мојата прва мојот прв разговор и чекор кон како мојот сон да дојде на виделина беше со Душан Ристевски, кој широко го отвори срцето и стварно многу му благодарам за советите, за идеите што ме насочи како да дојдам до таа цел. Значи, ние разговаравме често на телефон, па од првин ги гледаше моите дела и човекот стварно одвои доста од неговото време, затоа што не може, многу луѓе имаат желба да пишуваат, но дали го имаш тој талент и дали сепак е добро тоа што се пишува, треба некој да го оцени. Е, добро, па... кога сме, се извинувам, кај Душан Ристевски, за гледачите, само да кажам, дека станува збор за еден мощно активен човек, така. Ја би го употребил дури и зборот трудбеник. Да. Тој е познат и како драмски автор, заслужен е и за изведбите на повеќе представи, но заслужен и за секупното работење на клубот Григор Праличев. Иако сме ние далеко од Австралија, сепак имаме сознание, имаме информации за, навистина, големата активност на клубот Григор Праличев, но и лично на Душан Ристевски како подвижник, иницијатор и аниматор на сите книжевни случувања, не само во Сиднеј, туку и пошироко. Пошироко, така. Сите ги добиваме информациите од него, затоа што тој е како матица. Не смеам тука да го изоставам Иван Трпковски, кој е долгогодишен библиотекар. Значи, тие двајца се двигатели на македонските поети во Австралија. Иван Трповски е од Охрид. Да. Ама и Душан Ристевски... Не, Душан е битолчанец. А, битолчанец, така, од твојот крај. Да. Добро, значи, сепак, Битола Охрид. Така. Та поврзаност, таа спрега ваша. Ежината. Добро. Е, сега, кои се други, неколку имиња да спомнеме, активни писатели? Ја знам неколку од нив. Нове Младеновски. Нове Младеновски, Иванка Петровска... Жаклина Михајлова, Гордана Димовска, Љубица Павловска. Хајде малку да ги наброиме, ако уште некој ни текне. Марија. Добро. Александрова. Така. Значи, навистина имаме активни членови, меѓу кои некои од нив се и членови на Друштвото на писателите на Македонија, добитници се на наградата и Селеничка грамота. Сепак се тоа активности кои што се за респект. Навистина да си далеку од родната земја, а да пишуваш, да создаваш на македонски јазик, да читаш на македонски јазик, да ги учиш своите деца, на него заборават,
татковиот, односно мајчиниот јазик, е голема работа. И сега во врска со сето тоа, сакам директно нешто да прашам. Зошто при сите обврски, вие кажавте пред молку дека таму сте и бизнисмени, мора да работите, мора да стопанисувате, впрочем затоа сте таму и отидени сте на печалба. Зошто пишувате? Дали е тоа носталгија? Дали е тоа монолог и диалог истовремено? Разговарате со себе си на одредени теми, какви што се, нели? Родна земја, родно огниште, мајчина, таткова преградка, Охридско или Преспанско езеро, Пелистер или некој друг врв. Дали е носталгијата тоа што ве тера да пишувате кога сте таму и таа потреба да го сонувате, да го реинкарнирате на одреден начин својот роден крај, или затоа што сакате и самите лично да оставите на трага зад вас, да оставите книги, да оставите некој белек, дека ете, сте размислувале, сте пишувале и сакате тоа да го оставите како аманет на вашите деца, внуци и идни генерации. Јас мислам дека носталгијата не е двигателот за тоа све. Во мојот случај, пишувањето ми дава едно празнење на душата, пренесување на емоции. Потоа, преку пишаниот збор се искажуваат и некои полки, совети. Па, ако еден човек пишува само за носталгијата, каде е тоа све друго? Значи, не е комплетен писател. Јас мислам дека еден поет, ако пишува за разни теми, тука е неговата душа. И мојата душа е баш во аспект на пишување на разни теми. Добро, убаво е ова да се слушне, но главно писателите во странство најмногу пишуваат за родното огниште, најмногу пишуваат за спомените од детството и слично, но се согласувам. Ова е 21 век и не може постојано да се црпи вода само од еден ист извор или бунар. Писателот треба да се напојува и од други бунари, од други извори, значи да пишува на современи и актуелни теми. Малкумина тоа го прават, посебно го прават може би само припадници на помладите генерации. Повозрасната генерација сепак главно инклинира, значи главно се врти околу таа тема миграција, рурална урбана средина, село, град, спомени, носталгија, откорнување од родната грудка, вселување и населување на непознатата нова средина. Но едното и другото е сосема во ред и е за поздравување. Бидејќи да се пишува и татковински, и традиционално, класично, но да се пишува и за современи, актуелни теми, исто така е за поддршка, бидејќи помладите автори, меѓу кои спаѓаш и ти, се разбира дека пишуваат и на поинаков начин и пишуваат на понови, посовремени, поразлични теми. Е, сега моето прашање, сега малку од Австралија, ќе се префрлиме и во Македонија, повраќањето во Македонија. Тешко е сега по 35 години одене затекнуваш луѓе кои што не ги знаеш, не ги познаваш. Значи, треба во таа нова средина да се вклопиш, да се вградиш. Но мислам дека лично
На Оливиера Јовановска тоа и успеа, бидејќи имаше и промоција на нејзините книги во просторијите на Друштвото на писателите на Македонија. Активни сте, наречи си сите литературни и културни настани што се случуваат не само во Скопје, туку и во Републиката, па и надвор од Републиката, значи во соседните држави. Па моето прашање е, по 35 години поминати во Австралија, доаѓате во Македонија, меѓу релативно помладите авторки, кои што исто така овдека бараат место под сонцето, и самите тие сакаат да станат познати писатели, сакаат да добијат државни награди, признанија. И сега некои од нив, сигурно си или уште Оливера ни фалеше од Австралија да ни дојде, но некои па обратно, вели, супер, еве имаме, плюс, како зајакнување, уште еден човек, кој што, па како конекција, ќе не поврзе со странството и ќе ни помогне некои нешта да ги видиме од еден друг агол. Тешко ли е по 35 години да се дојде во една повторно нова средина? Зашто и на 15 години Австралија била нова средина, так. А сега по 35 години Македонија е нова средина. Секогаш почетоците се тешки, но сепак јас ке кажам, е сега јас ке се повратам со австралијскиот континент и пак ја го спомнам Душан Ристовски. Така. Кога дозна дека доаѓам во Скопје, беше добродушен, ми даде список на имења, меѓу кои беше и вашето. А, така. Ми рече, овие се неколку... Побарај ги нив. Така, врвни луѓе, познати поети, писатели, професори, што се надевам дека ќе се несебични и ќе ти помогнат да го продолжиш тоа што го почна тука. И помогнавме ли или делумно? Па, ви благодарам на сите помогнавме, што помогнавте. Значи, тука сте вие, Зоран Анчевски, професор Васил Тоциновски, Лилјана Стоилковска, професорката Виолета Ачковска и поетот Горјан Петревски, новинарката Фиденка. Па ако почнам да ги набројувам, има многу, што значи сепак добродушноста е дојдена, себичноста не се покажа во мојот случај. Па ви благодарам јавно на сите тие што ми помогнавте да го продолжам тој сон, што го почнав таму, да го продолжам тука и да имам поголем елан за пишување. Мене ми е драго што ова го слушнав и сега во рамките на емисијата. Убаво е кога ќе се случи и ќе се каже нешто позитивно. Па би сакал сега и обратно, и јас имам една порака кој што Душан Ристовски имал еден мал аманет, да се поврзете со одредени личности. Јас навистина сакам со ова ваше одење и враќање, кога ќе отидете во Австралија и кога ќе се вратите нормално, не само да им пренесете поздрав. Поздравите се кажуваат и се забораваат. Туку Оливера Јовановска да биде еден мост, едно премостување, една поцврста, посериозна, поголема врска меѓу Македонија и Австралија. Бидејќи ја забележувам таа позитивна енергија и таа можност повеќе да се објавуваат книги од иселениците и таму, ама и овде. Почесто овде да се говори за вашата литература. Така. Ние тоа го направивме еднаш, неодамна, минатата година во Клубот на претениците, како активност на Агенцијата за иселеништво, но тоа да продолжи како традиција и едноставно да немаме наши туѓинци или туѓи нашинци. Видиме сите наши. Бидејќи сме ние сите исти. И овде сме македонци, и таму сме македонци, тоа сме и тоа
треба да бидеме и да останеме. Нас сите не поврзува литературата и тие што Македонија ја сонуваат од Сиднеј или Мелбурн или другите градови, и ние овде, кои што сме во Скопје, во Битола, во Охрид, во било кој град, ние не сме ги прекинале контактите со вас, кога сте таму. Контактите ги прекинуваат само облаците, големите далечини расстојанија. Но убаво беше кажано на почетокот, ние сме денеска сите со овие брзи авиони тука. Так, за, на дофат. За неколку часа сме и овде и таму, и таму и овде. И на вистина, со овие технологии, да бидеме почесто заедно. Преку избори, преку панорами, антологии, полни читања, списанија. Бидејќи мислам дека денеска тоа може сето да се направи, треба само малку повеќе желба и навистина да не се забележи дека некој наш творец што е сега во Австралија, дека е многу, многу далеко од својата земја. Нема потреба да биде многу далеко. И обратно, многу писатели од Македонија не треба да се чувствуваат локални, дека се само тука. Бидејќи Австралија е голема држава, голем континент. И ние може би не сме ги почувствувале позитивните нешта и благодетите што имаме таму толку многу македонци. Јас мислам дека веќе брските се поставени. Гледам и пратам и медија, и Facebook. И, во последно време многу македонци почнаа да учествуваат на конкурси кои што се организирани во Австралија. Дали, одлично. Да, сега имаше неодамна конкурс во Квимбијан. Па учествуваја доста македонци. Браво. Ево, минатата недела излезе огласот исто за добитниците од Глигот Прличев наградата, па не само од таму поетите што конкурираат на овде. Значи и обратно веќе се случува. Да, прекрасно. Веќе тие се засилуваат, се зацврстуваат тие контакти преку онлайн вестници, преку друштвото јас добивам онлайн вестник, што го исто така го праќам кај луѓе што знам дека се интересираат за тоа. Да, се заинтересирани, така. Можам да ги набројам Македонска нација, Повод, тоа е списанието што Григор Прличев го издава на секој 4 месеци. И тука се покануваат сите поети, без разлика кој каде живе, затоа што нас не спојува пишаниот збор, хартијата и пенкалото. Апсолутно. Е, сега, кога сме кај хартијата и пенкалото, тука се и книгите. Така. Без, како се вели, книгите се лична карта на писателот. И секој писател, всушност, има една лична карта, ама во повеќе изданија. Така и Оливера Јовановска има 5 стихозбирки и еден роман, кој што е објавен на 4 јазици, македонски, руски, албански и англиски. И англиски. Еве вака сега ќе одиме ред по редум и ќе почнеме од книгата. Ама таа е последната книга. Од послед нема виз. Прво е ова објавена. Ајде ќе одиме од првата. Дали се вака добро наредени да, поред? Да, баш како да знаеш хронолошкиот распоред. Првата книга поетска е Неостварена љубов. Така. Оваа книга е објавена на македонски јазик. Така, да. Додека ти беше во Австралија. Австралија. Тука ќе приметите има некои песни дури од објавени од литературното друштво Григор Праличев, за кое што говоревме. Добро. Во нејзе има песни што сум ги пишувала пред да заминам во Австралија и тоа некаде 1983 година се наоѓаат неколку песни. Па
И насловот е малце чуден, неостварена љубов, и сите кои ќе го видат насловот мислат дека е љубов од еден спротивен пол на друг, но тука е љубовта кон татковината. Так. Еве, има тука песни за Битола. Од како ме остави, зошто те изгубив. Битола моја најмила. Да, песни за Битола, Црна земја, Мајка ми е и слично. И имате поговор од Александар Донски на крајот од книгата, со наслов Моќни пораки низ стихови. Ќе кажеме нешто и за следните ваши поетски книги. Следната книга е Магични љубовни зборови. Оваа книга... Издавач, повторно литературното друштво Григор повторно Прличев. Е Григор Прличев издавач. Е, сега, овде има песни наменети за вокална интерпретација. Така. Значи, вашиот сопруг, кој што е интерпретатор, односно пејач, не случајно сте го избрале, веќе сте пишувале и текстови песни за вокална изебра, односно за пејање. Така, тој, ја знаев дека од тој музичар која се запознавме, но тој не знаеше дека јас пишувам. Не знаеше, добро. Повторно, поговорот е од Александар Донски, наслов на текст е лирски омаш за љубовта и носталгијата. И се разбира, повторно има тука повеќе теми. Една од нив е, како пророчки да сте знаеле, назад во Битола. Значи сте знаели дека кога тогаш ќе си... Желбата секогаш... Ти си се вратите. Та беше желба назад во Битола, да се вратам, ама ево во Скопје живеам, ама во Битола. Добро, ќе се оствари и тоа. Штом сте во Скопје, седната нога сте во Битола. Третата ваша поетска книга, Одмрзнати чувства. Професор Васил Тоциновски. Тука имате текст од професор доктор Васил Тоциновски. Со наслов од изворите на македонската песнопојна традиција. Инаку, издавач повторно е друштвото Григор Праличев од Сиднеј, Австралија. Така. Вашата четврта поетска книга е со наслов Слушни во срцето, исто така издание на литературното друштво Григор Праличев. Рецензент Лилјана Стојуков. Рецензент Лилјана Стојуковска со текст кон Слушни го срцето од Оливера Јовановска. И сега доаѓаме до петтата книга, најновата. Време безвремено. Време безвремено. Исто така и оваа книга издание на Григор Праличев. И да видиме на крајот... Лилјана Пандева. Доктор Лилјана Пандева е рецензент, а насловот на текстот е Во бесконечниот простор на безвременоста. Значи, имаме пет ваши поетски книги. Еве вака една збирка, кога овие книги сите би се собрале. Во една книга, значи то, тука имаме веќе еден пообемен том со поезија. Но, тука е и вашиот роман, Лавиринт на вистината, так, кој што има 4 изданија. Кажавме пред малку, објавен е на руски, објавен е на англиски, И на албански, и се разбира на македонски. Ајде малку за темата на романот. Темата на романот. А јас повеќе ќе се осврнам на освртот што е даден за романот од видните професори и академици, затоа што тој роман седе врвно место во... Мислам, на светски ранг, ки можам да кажам, затоа што професор Катерина Видова од Славјанскиот универзитет
направи комперација на поговорките што се напишани. Аха, така, што се да, јас пишувам романот. Со многу лесен македонски јазик, каде што користам многу стари поговорки и цари зборови објаснети во фурсноти. Mm-hmm. Па тоа беше и мамец овој роман да привлече внимание на некој професор и да направи комперација на преводите од тие поговорки на англискиот и рускиот роман, што тоа научно дело треба да излезе до крајот на идниот месец од Русија и беше представен на руската на руската книжевна култура. Еве вака сега. Значи имаме пет веќе објавени стихозбирки, еден роман кој што е објавен во 4 изданија. Што е тоа ново што наскоро би требало да излезе од печат, за кое што вие очекувате дека ќе се случи што поскоро и дека повторно нели ќе ви израдува како автор? Поезија или проза или едно и друго? Па, наскоро се очекува раскази за возрастни. Веќе е дадено во печатење. Добро. Насловот е «Талкање ни со ништата». Добро. Исто така, дадена е во печатење и збирката на раскази за деца. «Чувај го детето во себе». Потоа, за скоро време, треба да излези и новата поетка збирка, со која што ќе сакам да конкурирам на овогодишниот конкурс на Струшките вечери на поезијата со Стојан Христов. Да, за наградата. И исто така е припремен и материјалот за сликовници за деца. Еве, почитувани гледачи, забележувате дека откако Оливера Јовановска од Македонија повеќе пишува и објавува, значи мощно активна е и затоа веќе има подготвено книга «Раскази за возрастни», книга «Раскази за деца», книга «Поезија за возрастни» и сликовница за најмладите. А воедно се пишува и нов роман. И нов роман. Навистина, една активност што е за почит, бидејќи тешко и да се изговорат само насловите, а не и да се напишат да. Тие книги, но убаво е кога човек преместено пишува за себе си. Так. Кога си ја исполнува душата со своите песни, раскази, романи, пиеси, бајки и слично. Впрочем, така животот и побрзо и полесно минува, а сепак останува зад себе една конкретна, видлива, материализирана трага. Јас лично посакувам тој пат, таа патека по која што ти си се упатила од твоите најрани години, никогаш да не престане таа твоја пишувачка потрага и пишувачка трага, никогаш да не го испуштиш пенкалото и тастатурата од рацете и да оставаш една напишана, публикувана, објавена трага, бидејќи тој разговор со себе си, тој монолог, тој диалог со својот двојник, како со беседник, всушност е најголемото, ја би рекол, дури врвно задоволство. Во таа смисла, сакам да порачам уште еднаш и да посакам. И во иднина да ги продолжиш тие контакти со другите наши колеги, писатели во странство и да бидеш еден мост не само меѓу Македонија и Австралија, туку мост и меѓу сите други
писатели ширум светот. А за крај на оваа емисија, ние имаме една практика. Сакаме нашите гости, учесници во оваа емисија, да остават трага и на оваа наша така наречена отворена книга. Па повели сега избери една од овие бои. Црвената Некако боја. Некако сите во поново време се фаќаат црвената боја. Велат дека е таа македонска боја и боја на љубовта. Тука името и презимето, значи овдека Вера Јовановска. Со покрупни букви може слободно. Бидејќи ние од овие отворени книги планираме да направиме една изложба. Заборавив да кажам дека наскоро и публиката што очекува мојот нов компониран текст ќе излезе. Овдека датумот денешен, денеска е 19.2.2024 година. Како се вика насловот на таа песна Пијам што ќе се пее? Ќе се пее на фестива. Имавте песна Лом. Да, тоа е значи, Нот па е Лом. Значи сега после Лом, сега ќе се пие Мартини. Па потоа и Животот е свеќа, Влада. Овдека една мисла, една порака, нешто што сакате да го напишете. Јас ќе го ставам насловот добро на збирката што ја споменав за деца што доваѓа, а тоа е чувај го детето во себе. И таа да порака. Да, тоа е тоа е најбитно додека детето во нас дотога сме ние човек живе, и живи. Така. Фактички. Независно дали косата ќе беле, дали овде, овде. Тука? Тука. Значи повторно таа универзална порака и вечна порака, чувај го детето во себе. Многумина знаат тоа да го направат, го чуваат тоа дете во себе и се шегуваат, и се смеат, и пеат, и слично, и сваќаат дека додека се деца, дотогаш се и млади, дотогаш се и сречни, и радосни, па и вечни. Така. Ви благодарам за Ви благодарам од вас. Да, за поканата, да, уште еднаш поздрав до сите гледачи и нека трае вашата емисија за век, за да остане нешто за идните поколенија. Дај Боже, еве се трудиме вистинската телевизија преку ова емисија во потреба вистинскиот збор да оставиме и ние траги зад нас. А вие сте голем копач на вистинскиот збор. Па добро, се трудиме. Ви благодарам. Некогаш никој